Добар ден, здраво, драги мои. Добре ми дојдовте во 2025 година. Продолжуваме и оваа година со нови емисии. Во оваа емисија ќе зборуваме за една тема која што знам дека ќе чепне некаде таму длабоко и може да биде многу инспиративна за некој, а за некој да биде навистина тешка. Во оваа емисија ќе зборуваме за психолози, за психологија, за тоа како се грижиме за нашето ментално здравје и колку како родители може да ни биде тешко или лесно на нашето тело и на нашиот ум. Родителството колку може да земе од нашиот живот. Само една статистика пред да продолжам и пред да ја представам мојата убава гостинка. Статистиката ја земав нормално на Google, кај нас немаме многу статистика, но ќе го земеме светот, нели, како еден параметар. Во 2022 година 63% од родителите, значи за разлика од пред тоа, побарале помош од психолог, поврзано со родителството, со семејството. 20% од родителите побарале помош за менталното здравје на своите деца, а дури 132% од родителите побарале, значи, поддршка од психолог поврзана со родителството и со нивното ментално здравје. Оваа статистика ни кажува дека навистина работите се менуваат и мојата гостинка денеска ќе ни помогне малце сите да го разбереме тоа подобро. Мојата гостинка денеска е Радмила Живановиќ. Добре ми дојде, злато моја. Добре те најдов, Ира. Мило ми е што и вака со оваа тема ја почнуваме 2025-та. Многу ми се допадна она што го кажа на почетокот, дека е тема која што некој може да инспирира, а некој може да му се да му биде потешкичка, но знаејќи се себе си, знаејќи те и тебе, знам дека целта не ни е, нели, да е темава да ја отежнеме. Туку следејќи те и тебе и твојата работа, познавајќи си и себе си, знам дека ќе се држиме секогаш на страната на родителите. Да. Повеќе во насока на некоја нивна поддршка, отколку, нели, она што недостасува, не се направило, треба да се направи. Така да во таа насока сметам дека ќе сме на вистинското место. Да. И во вистинскиот разговор. Да. Бидејќи јас се чувствувам комотно со тебе. Да разговараме. Во секој случај, подкастот го почнав не за да бидам уште еден диктатор на родителите и да им триеме сол на глава така дека нели точно дека родителите ја носат најголемата тежина и во системот и се она што се случува, но редно е некој да им помогне. Значи мојата цел е да им помогнам на родителите и во оние тешки работи кои што не можат сами да се справат или па не може системот, нели, да ги најдат некаде во системот. Така да супер на исто сме. Да. Ќе почнеме со тоа, еве да речеме прво твоето искуство. Малце ќе ми се представиш и јас ќе речам дека и ти си до некаде некаков посебен родител, ќе ни кажеш, нели, зошто е тоа така и како ти како родител себе си се гледаш во овој систем, со тоа како ти со своите деца, од каде доаѓаат твоите дечиња, како ти се справуваш со родителството лично, самата. Значи, јас сум некој бленд и спојка на она што, нели, е твојот интерес денес, а тоа е да ја доближиме малку психолошката и психотераписката поддршка до родителите. Значи, јас со родители работам и како психолог, психотерапевт, заедно, нели, родителите и адолесцентите, но и сум родител, нели, на тинеџерка и на дете кое што еве сега пред училишно влегува во школскиот систем, така да некако и тие две искуства многу ми помагаат понекогаш да ја разберам, нели, поддршката која што на родителите им треба. Кога спомна тоа дека сум посебен родител, го гледам некако како привилегија, заради тоа што јас сум родител кој што ги има посвоено своите деца, значи сепак сум родител кој што ги воспитува и ги расне и како и секој родител наидувам на многу предизвици во нивното растење, најмногу поврзани со нивните развојни периоди, нели, како детето расте,
како се менува неговата, нели, когнитивна комплексност, социјалната комплексност, нели, емотивната комплексност, така и ние како родители се менуваме, не остануваме истите родители. Така да многу учам и додека ги следам во нивниот раст, а исто така многу учам и од прашањата со кои што родителите доаѓаат, барајќи психолошка подршка, она што ти го сподели дека е некако веќе променливо. Нели, порано родителите се изземале од нели, од проблемите што настанувале во семејството, сметајќи дека ги имаат сите решенија, но сега, нели, со сите нови и психолошки теории, нели, гледаме во однос на тој семејството како систем, во однос на како ние сме поврзани, функционираме, гледаме дека секој има свое место во одредена, ајде да кажеме, вознемиреност која што се појавува на ниво на систем, нели, некаква траума и како таа се преживува, креирање некакви сили на резилиентност, емоционалната регулација тука е многу битна, какви сме ние како родители, дали ние можеме да регулираме некој, ако ние самите не можеме да се изрегулираме. И воедно мора да напоменам, а да не забораваме дека и ние, например, како битија растеме и се развиваме. Не само како родители, нели? Еве јас имам различна сила и енергија да воспитувам и да гледам дете, нели, кога сум на 30 години, кога сум на 40 години, верувам и кога ќе бидам постара, повозрастна, ќе се соочувам со некои други предизвици, значи не зависи само целата таа комплексност од децата, како се развиваат, во какви услови се развиваат, туку и како ние како родители се развиваме и во какви услови се развиваме. Колку ние анксиозност носиме, колку ние носиме разочарувања, колку ние трауми носиме и така. Да. Ти веќе ова го правиш подолго време. Значи ти си психолог повеќе време. Дали можеш да направиш некаква разлика, да речеме, пред неколку години? Ќе земеме пандемијата како еден пресек ќе дадеме тука, затоа што и во светски рамки тука така многу се зголеми потребата за менталното здравје, затоа што навистина беше огромен стрес, но кај нас и она табу, нели, кое што треба да си луд за да отидеш на психолог, таму тоа е за ненормалните и така натаму, значи ги користам овие зборови затоа што сите ние подсвесно си ги кажуваме некако некаде. Да. Нели, може би гласно не ги зборуваме, но тоа е тоа. Дали гледаш разлика како луѓето, колку беа свесни родителите, сега да речеме возрастните луѓе, дали во врска со родителство или не, во однос на тоа дека треба да побараат помош кај психолог и што се случува сега? Дали вие чувствувате психолозите разлика и во кој аспект? Значи, има дефинитивно промени големи во однос на тоа како се пристапува и како се бара психолошка подршка. Се уште родителите не ја знаат разликата помеѓу психолози, психијатри, дефектолози, логопеди, нели, која професија што покрива, така да улогата на психологот и на психотерапевтот е да објасни, нели, зашо станува збор. Многу пати сега гледам дека повеќе би го пратиле детето да разговара со психолог, отколку директно да одат кај психијатар, но често пати, нели, се покажува дека детето треба, значи, да се вклучат повеќе профили со цел да го поддржат семејството во некакви поместување, промени во однос на некаква, ајде кажам, нормализирање, стабилизирање на некаква психичка ситуација или развојна. Значи, не можеме многу пати да раздвоиме психата од телото, нели? Да. Ние сме сведоци дека многу од проблемите кои што ги потиснуваме, негираме, психосоматски се одразуваат врз нас и дека у суштина не е тоа колку шеќер јадеш, туку каков стрес јадеш во животот. Сега стресот е пак нешто што е нормален аспект на живењето, но се што е премногу, а ние живееме во општество, во систем каде што се е премногу, нели, брзо доаѓа, нели, таква ни е реалноста, некако задоволството паѓа, незадоволни сме многу почесто, не знаеме што ни е доволно, нели, немаме мерки, границите тука патат многу и страдаат. И во таа насока
нели, бивајќи дел во, ајде да кажеме, во еден фамилиарен систем, некако сите патиме заедно и битно е да ги информираме луѓето. Еве, јас многу често посветувам внимание психоедукација на родителите, нели, дека, но таа психоедукација не е, пак ќе се навратам на она, нели, ова не го правиш, треба да го направиш, или ова е рецептот за твоето, туку повеќе е што е оно што ти поседуваш како родител, а што е оно што како вештини би можел психологот или дефектологот, работејќи со детето, да те насочи, да те поддржи, да работиш, да бидеш, нели, поадекватен за моменталната состојба. И во таа насока има и родители кои што многу се јавуваат, прашуваат, но има и деца кои што ги поттикнуваат родителите да се обратат. Најчесто се тоа адолесценти, кои што веќе таа генерација, нели, разбира потребата од психолошка поддршка, па они ги буцкаат родителите, нели, да дојдат, нели, да разговараме, или пак да им помогнеме малку поинаку да ја реструктурираат реалноста во која што се наоѓаат, бидејќи улогата не дефинира, нели, кога ќе кажеме родител, веднаш имаме некои претпоставки што за нас претпоставува. Можеби моето не е исто со твоето, но сепак имаме некакви очекувања, некаква представа што значи тоа. Сега кога работиме, нели, најчесто во однос на поддршка психолошка, малку да се ослободи тој систем ригиден на правила, процедури или на некои представи што представува и да се стави во контакт со реалноста. Например, некои родители се убедени дека тоа е најдобро за нивното дете, а не го комуницираат, не знаат како да го донесат поблиску, не знаат како да прифатат нешто кое што не им влегува во нивната слика. И така, психологот тука повеќе обезбедува простор, нели, за да они можат да се сретнат на некој начин, некој поинаков начин, да пробаат да видат дека тоа не е страшно, дека, нели, можат да си отворен малку, да оставиш малку и неизвестноста да се појави, нели, да му веруваш на собственото дете, да си веруваш на себе малку повеќе. Иако мора да признам дека родителите денес се многу анксиозни, многу вознемирени, постојано за се наоѓаат, нели, причина зошто да се вознемирени, и во таа насока мислам добро е да се поддржа да е намала таа вознемиреност, не дека ќе се искорени таа вознемиреност, но да не влијае толку многу врз нивното целокупно функционирање. Да. Онаа слика на перфектен родител, кој што може би ја брка секој на свој начин, нели, перфектноста за еден значи едно, за другиот значи друго. Јас лично прв пат кога се сретнав со, значи за мене психолог и психијатар беше исто така некаде на страна, може би јас не ги осудував дека, нели, тие да речем лекари, нели, дека тоа е страшно да се биде, но некако си викав да ја немам потреба таму да одам, нема што јас таму да барам. Нели, се ослонуваме на тоа што го имаме, што го знаеме, до моментот каде што едноставно морав да отидам прво на психијатар, затоа што имав таков паничен напад да просто не знаев што се случува со мене. Нормално, нели, матичниот ми испрати на психијатар. Таму седнав и си реков, некако очекував, иако многу малку информација имав. Мислам, сега морам да кажам дека навистина имав малку информација, очекував дека психијатарот со него ќе разговарам и дека он ќе ми каже што ми се случува на мене. Затоа што тоа навистина беше страшно. Од никаде, ќе речеш, од никаде, ништо. После истражував многу и видов дека тоа долго време траело кај мене, со месеци пред панични, да речам, состојби така натаму. Но јас се разочарав дека само ми препиша лекови, толку кратко траеше, не ме ни упати на психолог. Јас си реков, чекај малце, што се случи овде? Ништо не се случи овде во суштина. И не ги обвинувам психијатрите, нели, можеби државните психијатри кои што можеби немаат толку време и така натаму. Иако мислам дека тогаш требаше навистина да ме упати на психолог. Секако. А јас не знаев како да го побарам сето тоа, не знам дали е наред, дали треба да одам на матичен, и после се зафатив со себе. Верувам, ова го раскажувам затоа што е едно лично искуство кое што можно и многу други родители да се нашле во оваа состојба. Така. Понатаму, после неколку години кога
имаше шанса да имам психолошка поддршка која што беше од едно здружение за за родители со деца со посебни потреби. Кога слушнав, значи јас бев не да подготвена, него бев скроз подготвена. Да. Се јавив и реков, да, јас сакам. И психологот рече, добро, ајде да видиме малце прашања на сето тоа, како размислувате дека ова ќе изгледа. Чисто она сакаше да види колку јас знам што треба да очекувам или она што да очекува од мене. Ја реков, немам очекувања, но толку бев подготвена да некој ми помогне, затоа што ми се чини дека имав еден сив облак над главата, просто, кој што нити можев да видам што има внатре, како измешано се, само сакав некој да ми каже, окей, тоа е тоа, со ова вака ќе се справуваш, со тоа така ќе се справуваш. Јас исто како тебе, мислам, можам да споделам дека генерално и моето родителство се базира на некоја анксиозност. Значи, не можам да кажам дека сум дошла до момент да ги доживеам тие панични напади, но анксиозни и како препотувања сум имала, во однос на сите процеси. Да. Например, кога станува збор за посвојување, ние немавме никаква психолошка поддршка за како да станеме родители, и тоа беше од денес за утре. Буквално никаква поддршка, па морав сама да обезбедувам таа поддршка за себе и за мојот партнер, во насока на тоа дека чисто со некој да исконсултираш, да испоразговараш за сите стравови, пошто се може да биде многу идеално супер, родител, вау, дете, о, супер, и вака кога зборуваме, се е тоа мекано, фино, така не расположува, но од друга страна и како уште од самиот старт сите работи доаѓаат со голем предизвик. И она што го кажа, тоа родителот кој што се соочува со некое совршенство, со некаква перфекција, потреба за контрола, а ние не само во улогава на родители, ние генерално имаме потреба за контрола заради тоа што немаме чувство на контрола врз одредени процеси. Да. И несигурност. Живееме во, постојано ти го спомна, ковид периодот. За некој ковид периодот беше ужасно искуство, за некој беше можност да се вратат дома, да видат кој е, што е и како е. Но таа близина, вештачка која што се создаде помеѓу членовите на семејството, или ескалираше во некаква можност да се спојат уште повеќе, или пак ескалираше во можност да се во разделба, да се појават други конфликти, да се зголеми степенот на насилство во домот и во семејството. И во таа насока, значи, многу зависи од капацитетите кои што ги градиме, без разлика, било како, не мора само психолог, знаеш, ти си практичар на многу други пристапи, знаеш колку тебе ти помогнале, не само психотераписката поддршка, осознавањето на себе, откривањето на некои своји капацитети, на поинакви начини, значи не за секој е психотерапијата, значи по многу пати некој се пронаоѓа во некакви други со некакви други начини да стигне до себе. Битно е да сакаме да допреме до себе. Значи да можеме на некој начин да изградиме капацитет и за да примиме поддршка и љубов, и да дадеме, но и да си дадеме сами на себе. Да. Пошто ние не многу се сакаме себе си. Родителството ми се чини кај нас посебно си се едноставно кој ќе ставиш во заграда, што точно значи, треба да се грижам за децата, за куќата, за тоа, а грижата за себе е надвор од таа заграда и воопшто не постои. Многу од родителите, посебно мајките, значи ќе ги ставам на страна, така. Каде што таа категорија не постои. Значи толку е тоа утепано некаде така и од минатото и традиционално како се носат тие работи, а во суштина мајката е таа која што треба семејството и чувството на тоа семејство какво треба да биде мајката треба да го носи. И јас лично себе си се гледам, значи јас можеби надминав панични напади, со само работа со себе, ќе речев, без лекарства ќе одам, така беше, но требаше време, требаше работа. Да сега повторно јас само гледам дека чекај, јас се уште имам некоја анксиозност која што толку добро сум ја сплетила во некако животниве приказни и во комуникации. Тука гледам дека јас сум во fight or flight, ќе речам, сум во стрес, некои работи не се случуваат и се прашам, добро, како не можам ова да го помрднам?
Добро ако си Дека- во fight и flight, добро ако си на тоа место. Полошо суми ако е фриз. fake death или нешто слично, така да тотално имобилизирана. Но многу добра тема ми носиш, која што многу често сметаме, еве ти ги спомна мајките. Не само во однос на таа грижа на себе. Ние не ни е дадена можноста да делегираме одговорности и да веруваме во нашите партнери дека и они ќе можат да се грижат за децата. Тие деца не се само твои, не се мои. Тие деца се и на нашите партнери. Ние заедно сме договориле дека ќе ги воспитуваме тие деца. Знаеш, само што нели секогаш бараме поекспедитивни, брзи, инстант решенија, но одлуката е лична. Одлуката која што јас ќе ја донесам дека од денес, нели, никој не ми е крив. Нели? Јас сум Граница, превзела, така, јас сум превзела горем дел од тој товар, мене ме научиле така да го правам тоа. Сакаш и сега имам право да се лутам. Океј, има или ќе се лутам, или ќе размислам што да направам за да делегирам или да отстапам дел од тоа, ајде да кажам, властолюбие или држање на контрола. Територијава. Да. Па нели, ние се уште Тотално, живееме во тотално. некаква идеја дека домот е наша територија, а надвор, нели, како не смееме да зачекориме. Надвор го немаме, може би, таму надвор ќе си бидеш, ќе работиш, ќе рмбаш, ќе носиш пелата и ќе работиш, нели, барабар со мажите и Така со е. сопругот, ама тоа не се важи многу. Пошто Така ти е. треба да се покажеш дома. Да, Ова е да, да. една глобална, може би малце Така. пренагласена, стереотипна. стереотипна. Значи ги повторувам затоа што ќе се видат многу луѓе, затоа што и јас се гледам на дело тоа, да се разбереме. И јас сега на овие години, нели се обидуваш да најдеш нешто, си правиш своји стандарди, нови стандарди. Така Кои е. сум, што сум, како сум, кои се моиве граници, затоа што си велеш, нели, јас сум ги превзела не сакајки, нели, се подпираш, ставаш ти раменце, ајде и Да. ова, ајде и ова ќе го направам, и јас ќе го правам, и ова можам, зашто јас подобро го правам, зашто не можам тебе да те чекам, не можам сега ти како го направи на што личи, Да. и после тешко е. Така е. И на крајот и партнерите почнуваат да се чувствуваат не посакувани, се чувствуваат Отфрлени, отфрлени, дистанцирани. И си вика, окей, ќе стојам на страна, ти правиш, ќе правиш, ја ќе ќутам додека ти не речеш дека ти треба нештото. Јас многу често работам со партнери во однос на нивните родителски улоги. Се гледа дека во домот најмногу се ефектираат, нели, тие динамики токму преку родителската улога. Значи имаме партнери кои премногу се загледани во нивните деца и преку нивните Да, деца да. живеат, например, ја градат таа заедница. Исто гледаме и мајки, нели, кои што најчесто, нели, не зборувам, сигурно има и нели татковци кои што на некој начин се премногу фокусирани на нивните деца. Ова што го зборуваме за партнерите, исто важи за децата. Колку им веруваме на децата дека ќе завршат некои обврски работи, колку мораме Да. ние нонстоп да ги устројуваме, нели, на кој начин да им даваме насоки, како често пати слушаме веќе поотворено зборуваат младите за тие работи, колку ние сме влезени во некоја улога на паротирање само. Направи, направи, бидна. И во таа насока и спрема децата ги онеспособуваме, инфантилизираме, нели? За разлика од претходните, можеби, генерации, не сакам да споредувам, но немале толку многу вклученост, залепеност за нивните деца. Значи, ние сме многу залепени за нашите деца. Некако како фатени сме за тоа и не ги пуштаме, нели, во насока на тоа дека мора они да бидат, а сме мислеле нашите родители дека правеле проекти од нас, нели? Тоа беше нашата, нели, нашиот предуслов да бидеме поинакви родители. Да. Но што се случува сега? Границите што порано можеле повеќе појасно да ги постават, да имаат повеќе време за дружби, да имаат време повеќе за нив. Нели, сега ги нема. Сега многу педоцентрични станавме. Нели, децата на прво место. Дали детето треба да си легне во 10 часот? Што детето да јаде? Смее ли детето да јаде? Не смее ли детето да јаде? Смеам ли ја како родител да му кажам на друго дете кое што не е мое дете, ова не е добро, не е во ред, престани. Не.
Не смееш, ти треба само своето дете да си го воспитуваш. Како кога се во заедница? Нели, мора да се следи некоја динамика. Или моето дете, ништо такво не се случува кај моето Моето е дете. супер дете. Значи, таа критичност, дека е окей нашите деца да прават грешки, нели, да учат преку грешките, но не со тоа што ќе ги сокриваме грешките и ќе кажуваме дека, нели, или најеклатантен пример, полугодие оценки. Мислам, како јас да зборувам со моето дете за оценките, а при тоа, моето прашање е како да зборувам за оценките, а при тоа да не бидам ограничувачка. Знаеш, да не кажам, нели, сега не е за оценки, па е за оценки. Зашто е сега за оценки или е за нели е за оценки? Како? Како да? Ајде како да? Па тоа е мојот, па како да зборувам? Јас, искрено да ти кажам, размислував овие дена и сакав да предложам. Реалноста е таа. Што сакаш ти со таа реалност да правиш? Значи, како? Што е да кажеш, ја ќе ја прифатам. Ако сакаш да те поддржам, да ги подобриш оценките, например, нели? Ќе го направам тоа, ќе те поддржам. Ако не сакаш да те поддржам, окей, тогаш да знаеш дека ќе мора да правам проверки, да прашувам како си, што си. Пошто и на децата, ако изгледаат тинеџери, знаат се, им треба некоја константна контрола, нели, граница, услови за функционирање, правила на функционирање. И што сега и со излегувањето, јас пошто сум, нели, во тинеџерскиот филм малце повеќе влезен, нели? Колку многу предизвици излегуваат со тинеџериве денес. Доколку да излегуваат. Мислам, и сите сме притресени. Ако им дадеш многу рано да си дојдат, што ќе се случи со детето? Ставаш граница. Ако сега не им ставиш граница, за некое време каде ќе отидат тие граници? Никаде. Сам мора да се внимава на тие работи, според мене. Треба да се внимава, но со многу внимание, договор, нежност, љубов, но некојаш треба и малце онага појасно, подиректно. Искрено околу границиве сега, затоа што јас ги сега на велико и самата себе си поставувам нови граници и гледам дека границите се само добра приказна. Луѓето прв пат кога ќе им се искомуницира и дома кога, јас за себе создадов еден нов стандард и тоа е тоа дека јас ќе имам убава комуникација со секого. Нели, ако сме се карале пред тоа, не, сега веќе не прифаќам. Ако не можеме, дај, ти оди таму, олади се, направи нешто што ќе направиш. Ама не сакам веќе да прифаќам караници, викање и така натаму. Сега границава од тука е дека толку. И со границата е и доживувањето дека ти не си виновна за се како мајка. Да. Во суштина... Што е муабетот? Што направивме? Јас сум крива. Чекај, тоа дете има, нели, крива таа вина родителска, тој родителски срам, таа вина пред се, затоа што е вината, нели, велиме дека е поврзана секојаш со она што го прави родителот и она што не го прави родителот. Нели, како знаеме што не прави родителот која не го правиме? Што појма нема дека треба да го прави. А ние цело време во глава што не правиме како што треба. Значи, не уби таа родителска вина. Не секојаш се што им се случува на децата е поради нас. Да, ама тоа мислам дека вака го носиме како една голема слика. Фактот што од надвор информациите и цело време осудувачките информации кои што се 98%, каде и да се свртиш, дали на социјалните медиуми, дали негде по порталите, дека тие се скарале децата и родителите, на шо личат тие родители, какви се тие родители, а никој не им лекол во кондурите да видат што точно се случува. Да. Значи, многу е голем бројот на таквите негативни аспекти и секој од родителите си вика чекај малце, дали јас. И ние се фокусираме, нели, умот, тоа му е природната... Да се окупира, да се обседнува. Да се окупира со страшните работи, за да не дај Боже не се случи. И цело време, значи, не се ни обидуваме во деснава креативна страна, ако ништо друго, барем да бидеме curious, љубопитни, креативни во однос на алтернативите, точно. Не е само тоа и ова. Значи, ние заглавени тука дека страшно е сите во гард влезени и затоа се зголемува, барем моето чувство дека затоа се зголемува чувството дека ние не правиме нешто што треба да правиме. Не ни можеме ние да почнеме да правиме нешто затоа што цело време сме или смрзнати,
Или само трчаме како кокошки без глави наоколу, прави и ова, и ова, и ова, и ова. Знаеш што е парадоксот? Парадоксот е дека ние најмногу ги познаваме нашите деца. И они најмногу не познаваат нас. Зошто? Заради тоа што по некоја случајност сме се нашле заедно, нели сега да не зборуваме за секакви можности има, но заедно сме во некаков систем. Парадоксот е како тоа ние дозволуваме како во тој систем да влезе нешто кое што е туѓо. Значи сите тие информации кои што влегуваат рецептури, се е тоа туѓо. Значи, ние го усвојуваме тоа и го присвојуваме ако туѓото има некоја резонира со нас на некаков начин. Значи, ако тоа ни дава некаква поддршка, ако ни дава некакво објаснување, ние мораме да разбереме дека се што е надвор не е за нас. Да. А за да го разбереме тоа, мораме да знаеме дека ние ги правиме работите најдобро што можеме. Точно. И дека ние на некој начин најдобро го познаваме нашето дете. Зашто? Затоа што помеѓу нас постои една комуникација што никој друг нема да ја разбере. Многу често се откажуваме од таа комуникација. Така да кога ќе дојдат, тоа јас го викам интуитивната таа или мудроста во нас самите, која што ни дозволуваме да не води по патот, колку и да е самиот неизвестен. Колку пати кои дошле родители кај мене, кога сме разговарале и колку пати они се порекнале самите себе, заради тоа што читале информации кои што такозвани експерти, нели, кои што велат ова е добро, ова е добро, па ни се збрлаве главата со тие експерти. Искрено ти кажам, ја ниту еден експерт не читам толку многу. Значи, читам она само што резонира со мене. Значи, и се прашувам, ако тоа резонира со мене, на кој начин резонира со мене? Како јас да го вклучам во мојата мрежа на доживување и искуство? Или да го применам? Ништо од надвор што ќе дојде, не треба да остане непроменето според мене. Да. Се е променето според системот во кој што влегува. И поради тоа сметам дека ние треба да работиме, ако сакаме да ги поддржиме родителите, треба да работиме на кој е нивната, како да кажам, нивното искуство, кои се нивните капацитети, што они препознаваат како некое нивно доживување, иако не толку когнитивно, не таа интуитивно доживување во која насока да се движат. Да. Пошто јас ако тебе те прашам сега да ги затвориш очите и да го замислиш своето дете, ти точно знаеш како ти веднаш реагираш на самиот збор, како телото ти реагира. Тоа експертот нема да може да го фати. Нит па било кој друг, нит па јас како психолог кој што работам со родителот. Значи, треба да родител да се поврзе со самиот себе, со она што резонира со него. Она што, како да кажам, создава едно поинакво чувство, вкус, доживување, нели, што е да. Ние забораваме дека имаме еден таков капацитет. Да. И тоа го трупаме со, не знам, таму експерти, јас знам многу родители кои што одат на овој курс, одат на оној курс, одат на тој курс, одат на овој курс, одат на тој курс, не сум прочитала волку книги, онолку книги, што и на крајот пак ми фали нешто. Па ти фалиш самата на себе. Знаеш, затоа што не ти е дозволено да бидеш самиот свој експерт. Јас сметам дека секој може да биде да се води себе си низ процесите. Мислам дека и ти тоа добро го знаеш. Да, може да се води, дефинитивно. Дефинитивно и моето искуство е дека треба да се зафатиме со себе. Значи, of course, времето, трпението кое што јас велам и кога работиме со деца, и кога работам со децата и воопшто со семејствата. Она што прво им кажам, значи мора да знаете од самиот почеток што и да работиме, колку и да работиме. Време, трпение и фокус. Ако се договориме на една точка дека ќе работиме, дајте време, дајте му простор и самите на себе да си дадете простор и на детето да му дадете простор. Ние мислам дека не забегани некако во тоа што сакаме да го направиме. Сите веќе се избунети точно кој што сака. Значи, јас на прашањето со родителите кога почнувам, што сакаш? 99,99 немаат одговор што јас сакам. Значи, не за семејството, не за тоа, за себе. Ти што сакаш? Што сакаш како човечко битие? За, нели, како сакаш да комуницираш, како сакаш да ти биде животот?
И нели полека да се вратиме на тоа што сакам јас за себе, како јас сакам да се чувствувам. Ако ти не знаеш што сакаш, нели? Како децата ќе знаат? Точно. Да. Точно. Децата имаат право да бидат различни од нас. Имаат право и се додека ние толерираме таа различност, убаво го донесе тоа. Значи, ја можам да му кажам на моето дете, вака е, нели, пошто и ние што сметаме дека многу работиме на себе си, нели, одиме и им продаваме да не кажам сега да се изразам тука, она шушки на нашиве деца. И кажуваме сега, знаеш, шо открив и сега мислејќи дека на тој начин, нели, не доаѓа од оваа ригиднава традиционална улога, да доаѓа ова просветленава, развиениот аспект на родителството, ама ќе видиш дека не реагира. Ќе видиш дека тоа што за мене е вистина во овој момент, не е и за моето дете. Точно. И треба, за мене е просторот да се дозволи, да се биде различен, да не се да не доживуваме дека ако сега моето дете не ме следи во некои мои размисли или сваќања, дека оно ќе уназади, ќе регресира, ќе не знам тамо, ќе затупаве, нема да го работи тоа што го сака, нема да биде среќно, нема да биде радосно, нема да биде разбрано. Да. Значи, она што јас во последно време често и работам самата, ама и пишувам за тоа, е тој не само атачмент, и тој детачмент. Значи, тоа раздвојување, колку ние сме атачирани како некој амалгам. Ние нашиот простор го смалуваме. Да. Тоа е моето чувство, дека нашиот простор е толку смален да се е залепено на нас. Ако ние го отвориме тој простор, за сите, вклучувајќи ги децата, партнерот, сите родителите, нели наназад, нашиот, колку повеќе се зголемува мојот простор, толку повеќе и они ќе имаат простор да влезат, да излезат, да знаат докаде и самите да знаат како да создаваат граници кои што ќе им дадат простор да дишат. Да имаат време за себе, да имаат простор за себе. Сега јас ова го објаснувам така јас како што го чувствувам. Но просторот околу себе, каде што ќе го имам одвоено и сите идентитети, јас, идентитет мајка, идентитет сопруга, идентитет ќерка, залепени вака до мене да просто не можеш да речеш чекај сега што мене ми тежи од целава приказна со сите во собава. Не знам точно на кого реагирам и за што му реагирам. Затоа што нема простор. А па децава на психолозиве и психотерапевтиве. Страшна приказна. Шта речи? Не сакам да ти кажам, секој си го носи. Јас се обидувам да не бидам психолог на моето дете, но неминовно е дека тоа е мојата алатка за размислување, например, и многу зависи од тоа како психолог, психотерапевт си. Јас сум, например, некој кој што смета дека процес на раздвојување мора да има некаков, нели, осамостојување. Ние се раѓаме во заедница, живееме заедно, нели, сме си потребни едни на други, но сме си потребни сами на себе. Значи, не мора сите со сите да се мкнеме, нели, и да правиме работи заедно. Јас сум го осетила тоа како некое наследство од страна на мојата околина, во кој што сите зависеле од мене, јас не знам како фактор сум била, значи јас сум била од тие деца кои што биле многу способни, да кажам старо мало, кои што не смее да се скрие, само во него гледаат, знаеш, и ми требаше долго време преку таа работа на себе да излезам од таа улога, знаеш, и да бидам малку поинаков родител. Вклучително, не само родител, и партнер, тоа што велиш и ти, во сите улоги во кои што ќе се пројави, и психотерапевт. Сум се борела со таа постојана потреба да му бидам потребна на некој или да му бидам корисна на некој. А родителството носи голем капацитет од тоа, корисност, потребност, нели, тука да сум таа пристапност, во секој момент да ме имаат мене. Например, сите родители сега се достапни како и децата во секој момент. И ако не се пристапи до другиот, се дига паника. Каде е? Тоа ни направија мобилните телефони, сваќаш име. И одма катастрофичните сценарии. Да сме немале мобилни телефони, немало да има толку катастрофични сценарии. Оди по улицата, од училиштето, дома. Каде е? Каде може да биде? Знаеш, сакам да ти кажам, некако па и ние сме постојано достапни, секој зрц. Донеси ми ова, напред ова. Не можеш да ја држиш тој простор. Сега тоа што се случува во моето семејство
Керка ми 11 години вика, мамо, ако може сите вие да отидете негде на одмор, јас сама да бидам дома. Ете. Ја викам, прекрасно би, мама, а ако може ја да отидам на одмор и вие сами да си седите дома, с големиот син вика, па и тоа не е лоша идеја, и тебе треба малце се одмориш. Го правиш ли тоа? Одев на одам на планина, ама тоа е еден ден во неделата. Сега поинаку се чувствувам, последнава година поинаку се чувствувам врска со сето тоа. Пред една година, да речем, една дистанца од една година, Така. тоа беше као не. Да. Беше. Сега, сериозно, веќе можам да речам дека јас одам 2 дена, 3 дена, 5 дена и заборавам. Така е. Заборавам. Дека, значи, некако со повеќе сега чувство на сигурност дека децата можат да функционираат сопругот и така натаму. Така е, Секој така со е. своите семејства, Да се вакви одлепиш такви. малку Да од се тоа. одлепам. Сега веќе ми е полесно, но преско нешто зборувавме за очекувањата. Сабајле во истиот муавет го правиме со син ми и многу сум радосна што со моите деца можам да правам отворени така е. разговори каде што не мора да крием и јас со него, значи, јас сум била анксиозна. И тоа сум го, мама ќе се среди сама себе си, ти не мора да се замараш со тоа, ама рачунај дека целата моја анксиозност вака тука. Ама не е баш. Сакала, некела, тоа се случува, детето те гледа, дури пробува да те спаси во целата таа состојба. И тој се превртува преку и Така на е. сите страни само тебе те спаси да те гледа дека си ти радосна. Така е. А ти си викаш, чека мајка му, од кај сега дете во вака дојде? Она што јас го видов како посебен родител, кога сабајлево си погледнав кои се моите очи, колку јас сум анксиозна, сега само си ги гледам, едното дете, другото дете, третото дете. Јас за првите 2 сум поанксиозна отколку за Кан кој што има, аутизам. Да. Јас кога размислувам на него, јас не чувствувам анксиозност. Така е. И од сето тоа, си реков, добро, како така? Сега, како така дојде тоа чувство? Тоа чувство дојде кога јас решив некаде пред 7 години дека стресот, дека потребата јас да направам нешто посебно за него, треба Така, да се работи така. со него, не одеше во левата страна, одма одеше во десната страна. Одеше одма, чекајте, имам креативно јас како можам ова да го средам. Така. Што не се случуваше А не со да го другите деца. фикснам, а не да го а решам. не да го ставам во некои рамки. А она што се случува сега со типичниве деца е као, окей, тоа се очекувањата, тоа треба да се постигне и тоа го бркаме. Не сме креативни како да стигнеме до тоа дека Точно. ние го бркаме нешто што е некаков развој и не се замараме дека ние треба креативно да се вложиме како што со посебниве се вложиме. Така е, така. И тоа беше сабајлево. Вау! Увид. И колку во суштина сега јас треба со тие други 2 деца да влезам многу во покреативен, сега ран детски развој и за тоа малце ќе збориме, сме пропуштиле, колку ние сме можеле, колку тогаш, ако сум знаела, ќе сум направила. Да. Ама не сум направила и сум направила се што сум правила најдобро што сум можела, ама резултатите сега, реалноста е таква каква што е. Да. Сега ќе се зафатиме со тоа како можеме и знаеме. Прашањето, значи, сега моето искуство го изнакажав. Посебниве родители. Еве, тоа е моето искуство, но јас пак ќе речам, пред некој одреден период решив, имав храброст, имав сила и така натаму, да појдам на таа друга страна, да излезам од тагата, да излезам од denial, дека зашто на мене се тоа, но многу родители, значи огромен број на родители се уште во тој период на не знам дали да чекам, ама дали ќе прозбори, нема да прозбори. Екранизмот е на сите страни, значи се Така гледаат веќе толку многу симптоми на нешто кое што, не знам дали е АДХД, не знам дали е аутизам, не знам дали е екранизам. Да, А веќе симптомите ги гледаме. Веќе и младите, поради тоа што имаат потреба, се наоѓаат своји класификации, диагностики, па се диагностицираат. И кога доаѓаат кај мене, вика, јас сум АДХД, јас сум нарцисистичка, имам нарцисистичко расстройство на личност, или јас доаѓам, јас сум психопатски, тенденции имам, значи они доаѓаат веќе со некаква диагноза. Генерално, обкружувањето бара некаква диагноза, веројатно во функција да знам кои су.
Знаеш, дава граници некоја. Сега сум АДХД, не зборувам сега за... Зборувам генерално, сите сакаат да се сместат во некаква категорија, нели, каква сум. Јас мислам ова што го зборуваш и за посебните родители. Тие родители се посебни затоа што имаат дете кое што има поинакви, нели, развојни тенденции, но имаат и дете кое што има можеби послични развојни тенденции, што пак ќе кажам, не мора секогаш. Значи, не мора секогаш. Имаш две деца кои што, нели, се развиваат, да кажам, прописно, па многу се различни. Кај некој е затапен афектот, кај некој афектот е многу поинтензивен. Моите две деца се тотална поларност, нели, во однос на тоа како јас треба да се поставам како родител и дека не тоа што функционирало со едното дете ќе функционира и со другото дете. Знаеш, и повеќе сакам да ги гледам како личности со своја собствена динамика, што не значи дека тоа понатаму ќе се промени. Нормално е дека и развојно децата, самата знаеш тоа веројатно следејќи ги тие работи, дека поминуваат низ периоди на интензивен раст и развој, промена, па стагнација. Значи, не може постојано тоа да биде. Значи, некаде стагнираат тука, па пак се менува нешто. Па детето што си го знаел предходно, сега веќе не е истото. Ниво афектот, во однос на тантрумите. Порано се мислело дека тантрумите припаѓаат само на раниот развој. Сега тантрумите можеме да ги забележиме во секоја возраст. Различно, ама присутно. Нели, па станува збор повеќе за потиснување или супресија или недоволна емоционална писменост, интелигенција, значи нешто кое што е многу побитно да го знаеме како родители, со цел да знаеме која стимулација или кој начин на комуникација одговара, не одговара со нашето дете. Сигурно сите три твои деца се различни. Да. Сите сосема различна приказна и некако си дозволуваме ние да секој, значи, отворено, затоа што едно време, нели, сакав да бидам тука. Сега буквално со вака рацете. Кажи ми ти што сакаш, кажи ми како си, кажи ми каде си. Значи, ти кажи ми каде си, затоа што јас се уште мојот простор... И што ти е потребно од мене. Да, затоа што се уште мојот простор не е доволно голем. Сега ќе тргам повторно од мене. Јас сум таа кој што ќе стане са бајле и ќе рече дали мене ова ќе ме направи анксиозна и како тоа дете ќе ме види, затоа што мене ме гледа како некој кој што, нели, да земе пример. Ако мама прави, значи веројатно би требало така и јас до некаде да се однесувам. Додека дојде тинејџерски години, после се е друго. Да речам, се е друго, така изгледа дека се е друго, но... И ние често мислиме дека комплетно ги познаваме средините во кои што нашите деца борават или се развиваат, пошто тие се на училиште 8 сати во текот на денот, ние ги гледаме само 2 часа и тоа ги гледаме во период кога сме скапани и немаме енергија за ништо, пошто јас не знам за тебе, ама ја не функционирам после 6 сатот. Нели, едноставно осеќам голем пат на енергијата, затоа што цел ден таа енергија некаде фрчи, оди, се ангажира и на крајот се повлекува, што е многу нормално. И сега ние ги гледаме децата во тој период. Најнефункционален. Сега. И многу интересно периодов, за кој што исто така размислувам поврзано со тоа, кога се враќаме ние од работа, нели, ние сме набуани тука на пунети со се и свашта, и правиме, ги распакуваме работите дома. Оно што ја често им го препорачувам, пошто јас го имам, им велам на родителите, во следните 10 минути обидете се, направите муабет. Ако видите нешто дека не е како што треба расфрлано или што е да седнете малку, земете здив и само наблюдувајте. Кој каде се наоѓа? Како изгледа Ира? Нели, како изгледа? Што се случува ментално? Значи, не мора да знам, не мора да интерпретирам, тежок и поминал денот, значи, само да гледам. Каде Ира? Тука Ира. Добро. Што прави? Каде овој? Каде оној? Без потреба да се вклучам. To engage, знаеш, онака, пошто ние ностоп сме вклучени. Ние носиме еден товар од надвор и влегуваме и викаме, еве ви го товарот, а знаете, вие сте криви заради тоа, затоа што јас кога се враќам, а вие не знаете колку сум јас уморна, нели, не сте средиле, а јас имав друга идеја. Тргнете ги идеите од главата. Мислам, јас тоа го правам цело време. А се појави некоја многу јасна идеја за тоа што треба да очекувам, ќе избришам, пошто знам дека после мене ќе ме јаде тоа. Мислам, јас ќе бидам изфрустрирана.
Не може со сигурност да знам што да очекувам од другиот. Од себе да, нели, јас можам да кажам зашто сум одговорна, зашто не сум одговорна и сето тоа. Но да очекувам од некој друг да се понаша онака како што јас сум испроектирала, малку too much. Вклучително и од мало дете кое што е тотално во моја контрола, ајде да кажеме, и тоа значи дека не сме исто. Значи, едноставно мора да постои љубопитност и интерес за другиот и покрај тоа што ние сме, не знам таму низ какви фази на животот поминуваме. Да. Тука можеби овие аспекти на очекување на нели, ќе се вратам јас уморна од работа и некогаш сум кажала, а недобро поставените граници и просторот, кога сите ќе ги знаат, дома ќе знаат дека мама кога ќе се врати треба 10 минути да се декомпресне, да се излади од се што било, да се распакува, и дека после тоа ќе требаат уште 10 минути да седи у WC и да виси на телефон или не знам што е да е. Дека кога добро ќе бидат поставени тие граници, од аспектот дека тоа е тоа што и треба за добро, да биде мама добро со себе, а после и со мене. No. И не мора да го повторуваме секој ден и да живееме во ја друго планирав, они не го направиле. Границата не е поставена. Не е поставена. Сега јас од себе тргнувам. Така. Значи ја не сум ја поставила границата дека сакам креветите да бидат секогаш средени затоа што мене тоа ми треба, јас да го видам. Кога ќе влезам во соба сакам, нели, да се успокојам дека се е рамно под линија, затоа што мене тоа ми треба. Така. Ама на никого нема е јасно. Прашање дали тебе тоа ти треба си понекогаш, така, си мислиме дека ни треба. Некои работи кои и ние сме условени да размислуваме на одреден начин. Јас она што често го практикувам кога ќе влезам дома е да бидам многу радосна со секој оно што ќе го сретнам. Без да влегувам во филм, нели, што е средено, како е средено, што на мама и треба, пошто мама е една силна его структура, нели, без која што никој не може, нели? Да. Кралица е мама, нели, кралица, иако рмба како, нели, како никој, ама она е кралица, значи има едно чувство тука на потреба за уважување и вредност. И влегувам дома и сакам со радост да ги сретнам сите. Без разлика после ако се караме, расправаме, викаме, нешто не е завршено, не е... Сакам со радост, затоа што јас го сакам тој момент. Не заради тоа што они го сакаат тој момент, затоа што јас го барам од нив тој момент. Мене тој момент ми е битен. Да се поздравиме во радост, да се израдуваме кога ќе се видиме. Што е поентата на семејството ако не се радуваме кога ќе се видиме? Точно. Знаеш, и тоа е пракса. Така ги учиме децата дека кога ќе влезе некој нов човек кој дека окей да му се израдуваш пред да почнеш, овој не е за мене, овој нешто не, да му се израдуваш како на било кое човечко битие, да се израдуваме. Јас сакам да и се израдувам. Не сум ги видела 9 сати. Да. И сега, значи, малку простор, радост, пошто ни е многу секната радоста. Скроз не е секната и нити па имаме зборови со кои што ќе ја поттикнуваме. Ова сега додека го зборуваш, кај мене дома никој не излегува и никој не влегува без бацка и без гушка. Так. Што е убаво. Што е прекрасно. Еве сега мислам да ми каже некој дека дали имам ја некаква добра практика. Да, сите имаме. Значи сите трчаме на врата да видиме кој е. Така е. И сите испраќаме некого да видиме, нели, се знае како се испраќа, дека можеш да се гушниш и да се бакнеш. Некако тоа природно се случило. Тоа природно некако се случи, не дека сум го планирала. Така да е тоа што органски, природно се е засадило во таа интеракција. Ништо со присила, едноставно моделираш, не значи дека секој ќе го прифати тој модел. Точно. Некои од децата нема да сакаат, посебно тинеџерите се во поосетливите. Не ме пипкај. Не ме пипкај, јас сум на друга планета, ти не си дел од оваа планета по дефолт. Така да мора да го респектираме, да респектираме таа различност. Нели? И во таа насока не притискаш некој да се вклучи. Тоа ги, нели, тие се тоа ритуали што ги имаме често дома и мене ми се многу битни тие ритуали. Знаеш, семејството може да биде на сите страни, ама битно е да има некаков ритуал во кој што, нели, нешто разменуваме помеѓу нас. Каква и да биде таа размена. Сега тоа е нешто што се гради како капацитет во семејството. Ние можеме после 5 минути, нели, да се направиме лом, нели, да се изнервираме,
и исто спомна нешто многу битно ми е да го споделам со зборовите. Мене зборовите се енергетски, нели, аспекти на односот со кој што го имаме со другите. Значи, јас кога изустувам збор, ја почнувам со процес на проекција. Нели, тој збор е мој. Тој збор го носам некаде таму и оно наидува на некаква, нели, на нешто се лепи за другиот. Значи, тоа е енергијата на кажаниот збор. Излегува од мене и се лепи на некое место. Сега, секој се прашувам како збор сакам да си залепам или во како збор сакам да гледам. Знаеш? И тоа ми е многу битно, исто тоа дел од некое, како да кажам, ментална хигиена во домот. Да. Значи, не е тоа дека ти користиш лош збор, туку како збор сакаш да искористиш, нели? А со кој што ти се чувствуваш пријатно. Например, јас сега во овој период ги користам сите зборови кои што мене ме прави да се чувствувам пријатно, и тоа ми ја регулира релацијата со моите деца. Секако. Јас порано сум се знаеш, ама сега едно е да користиш зборови, а после да го критикуваш, лом да го правиш детето, нели, или она се сеќаваш на времето за пред народ. Значи, знаеш како ќе се понашаме, а дома. Тоа, например, воопшто не го, ајде да кажам, не сакам. Значи, не сакам едноставно да има толку јака изразена граница помеѓу какви сме ние дома и какви сме надвор. Нели, или што е, забрането е надвор ова, или забрането е дома ова. Сме растеле во такви семејства во кои што имала јасна граница помеѓу јавното и приватното, каде што, јас сум била повеќе сведок, дека дома не било најубавото место понекогаш, ама надвор сите биле насмеани, домакини. Семејство, леле, какви прекрасните деца на... Ау, колку културни, воспитани, нели? Со тоа што на моето дете, какво е дома, такво и надвор му дозволувам да биде. Значи, ако дома не сака да се гушка со мене, надвор не го притискам да се гушка со сите. Зошто би се гушкало, да. Нели, и да се поздравува и на секој да вика здраво. Пошто јас така сум воспитана. Јас сум воспитана здраво, како сте? Нели? А моево дете нема такви услови, например, за во јавната сфера, туку да си биде тоа што сака да си биде. Да, автентичноста. Автентично. Тоа не значи дека треба да ги тепа другите или да ги навредува нормално. Тоа значи дека треба да си ги постави собствените граници како што си ги поставува дома. Да. Да, пак се враќаме на тоа дека автентично ние никого, ни едно човечко битие на планетава нема желба да повреди некого, да каже лош. Значи, нашата збунетост, затоа што дома кај нас, например, нема лоши и добри, има збунети луѓе и незбунети луѓе. Затоа што за мене тоа беше неутралниот збор кој што дава, затоа што, нели, заради кан, најчесто, мислам, тоа беше затоа што се обидуваш да му кажеш дека ако е нешто добро или лошо, дека ти позади тоа треба да наредиш уште многу работи, кои што утре ден ќе бидат на другава страна. Така е. И кај нас тој збор е збунет. Исто, лошо, добро, срам да ти е, Да, тоа се обидуваме тие зборови многу да ги дисментал, да ги ама и мора свесно да им се пристака, дека имаат место каде што може да се вратат. Значи, да, ова е така, ќе ме повреди некој. Е збунет. Што значи збунет? Дека не е во баланс со себе во моментов. И тој е во некаков страс и во страф. И тој има човек или дете или другарче има своји убедувања кои што не координираат со него и затоа се однесува така како што се однесува. Барем јас така некако сакав и јас себе си да се олеснам, да не создавам подвоеност, затоа што немав избор. Јас се борам за инклузија, јас се борам за инклузивна свесност, каде што и оние кои што се веќе поинакви, нели, дали и физички и ментално, дека треба да почнеме да ги гледаме со едни други очи. Така. И затоа можеби јас го барав и креативно го најдов овој збор, каде што за мене луѓето се збунети во моментов кога прават нешто што не е адекватно. Каде што повредувам, каде што не сум љубезен, каде што не создавам вредност, каде што не одам кон тоа нешто што му служи на животот. Да. И така и сакам и моите деца тоа да го видат, за да имаат на нешто да се вратат поубаво. Она што многу ми се допаѓа во ова што го споделуваш е дека им даваш простор процесите да бидат именувани поинакво. Да. Значи, кој вели што е добро, што е лошо?
Нели? Можеме и да ги користиме тие зборови, ама позадината, објаснувањето да биде сосема поинаку. Зависи од тој семеен консензус кој што ќе го усвоиме. Да. Ама во принцип толку обоени зборови во насока на подвоеност ние не би искористила. Порно би отишле да измислиме некаков збор или еве ти убаво го донесе, пошто така зборуваш за некаков процес во кој што ти се јасни и нејасни работите, нели, што значи таа збунетост, дека окей да бидеме збунети, нели, не секогаш знаеме се и се ни е јасно, нели, понекогаш сме збунети, јас сум понекогаш збунета и мене не ми е јасно. И многу ми е значен овој разговор за зборовите. Заради тоа што во последно време сватив дека ако сакам, например, да доближам некој од децава, пошто ние постојано си играме со некаква дистанца, некој се поблиски, некој се подалечни деца, да не се секогаш блиски децата. Некој ден се подалечни од нас, некој се поблиски до нас. Ние сме подалечни, ние сме поблиски до нив. Кога сакаме да ги доближиме, сметам дека користењето на соодветните зборови го доближуваат објектот на љубов. Например, ако јас кажам прекрасна Ира, нели? Колку си убава денес. Нели, некако јас се доближувам до тебе. Не е толку ти дали ќе се доближиш до мене или не, повеќе јас се доближувам до таа нели, таа потреба да бидам блиску до тебе. Ние можеме и да не бидеме толку блиску, но ја уважувам мојата намера дека јас сакам да бидам со тебе во некаков контакт. Така и со децата. Кога ќе дојдат родители кои ќе кажат никако не изразува детето, не користи вакви зборови, тотално е. Значи, по-проблематично е тоа. Не е толку квантитетот на комуникација, колку е како вие комуницирате во дадени, нели, сегменти од денот, од неделата. Дали воопште комуницирате? Он доаѓа ми ги кажува, овие работи ме навредува. Океј, во ред, што тоа значи за вас? Значи, каква динамика се крира? Не може тоа надвор да го каже, го кажува дома. Дома се чувствува покомотен. Веројатно нешто се случува дома. Зошто? Нели, таа некоја агресија од надвор се пренесува во тие односи во кои што другиот е постојано присутен и тука да не слушне. Нели? И повеќе што овие зборови значат за тоа дете? Што родители, што овие зборови значат за мене, за таа која што ги изустува? Значи, веројатно значат потреба да сум поблиску до тебе, нели, како што кажам, или значат потреба да те бутнам од себе. Зошто имам потреба да те бутнам од себе? Можеби не ја чувствувам доволно твојата поддршка, не знам како да ја побарам твојата поддршка, или се плашам, како што рече, ако ја побарам твојата поддршка, дека ти нема да ми ја дадеш. Или ќе станеш уште поразочарана. Ако е побран, значи има многу во таа релација и динамика што се случува помеѓу нас, тогаш кога другиот го земаме како присутен во релацијата. Не кога зборуваме за некој замислен, присутен, нели, објект на љубов или што е да е. Значи кога стварно зборуваме што реално се случува. И кога не ставаме се лично. Ние многу работи земаме здраво за готово и земаме и ги персонализираме. Многу динамики кои што се или зборови или концепти кои што се вклучуваат, доживување се вклупуваат во нашиот денешен концепт, тој го права многу лично персонализиран. И мислам дека тука малку е исто така тоа одвојување. Дали ова мое? Нели ова не е мое? Зборот е негов. Нели? Да. Ние си викаме дома, кој си вика за себе си вика. Кој си вика сам си вика, да. Така и тоа многу кажува за тебе, за мене, отколку што кажува за мене као некој кој што можеби направил нешто, нели, кој што те повредило на некој начин. Повеќе е тоа прашање што се случува у суштина. Од каде таа потреба ти да ми ги дадеш овие зборови? Знаеш? Повеќе е зошто имаш потреба, се чувствуваш комотен, ги кажуваш зборовите што не можеш некој друг да му ги кажеш. Тоа те олеснува, те отрга од некаква одговорност. Нели? Таа стабилност што ние треба да ја градиме како родители, а не да бидеме како, нели, размаани на сите страни во просторот, ако слушнеме некој збор да не тригерира. Значи, тој збор... Да. Постабилно, така многу постабилно. Така е, по-граундед, треба да бидеме многу постабилизирани за да децата можат да ја добијат поддршката од нас.
и она што ти го кажа, ако не се чувствувам окей, во ред, не е потребно ти секој ден супер да се чувствуваш. Да. Но треба да најдеме начин како тоа да го искомуницираме со нив, без при тоа да ја префрламе целата одговорност на нив. Не се само они криви за тоа колку ние сме уморни и изморени. Точно. Независно колку сите приказни кои што ги носим, дека јас морам да работам, дека немаме пари, дека треба да има ова, дека треба да има и сето тоа е накалемено во секој разговор, во секое чувство, во секоја комуникација се носи товарот на целото бреме од денот или од животот, се што се случува, наместо да се седне чекај, сега зборуваме само за ова и само за ова, не врзано кој што прави во текот на денот или не знам што планираме да правиме. Сега тука да видиме зошто се чувствуваш, дали си сигурен ти. Значи јас сега сум не сега, веќе некој време нели она плачењето и смееш да заплачеш и не смееш да заплачеш и откако работев кога почнав со невронаука и кога ги разбрав сите концепти и на стресот, значи тоа е те молам заплачи за да излезеш од оваа состојба, затоа што јас или ќе морам да те стиснам силно или морам да те истркалам по подот, значи за да излезат од некои моменти каде што толку се ги гледаш дека вака просто не може ни да дише. Така е. И, значи, ќе си дозволи, дали сум ти сигурно место? Да се расплачеш тука. Значи, дали сум ти, ако не сум ти сигурно, кажи ми што да направам да бидам сигурна. Значи, ако ние не сме сигурно место, како светот ќе биде сигурно место? Како они ќе се чувствуваат сигурни во себе? Ако ние не сме сигурното место, а ако сега предпоставам дека децата и ќе кажат грди зборови затоа што ти не си ми сигурна. Ти побаруваш нешто, ама не си ми сигурна ја да ти искомуницирам и искрено дека и сум повреден и ми е тешко и ми е лошо и нели ме повредува некој друг. Така. Ама ќе ќутам ти ќе ми речеш, ај сега ти треба таму стегни се мушки и нели XY стереотипи кои што мислам дека многу им тежат на младите луѓе. Мислам посебно на младиве денеска, некако се им е натрупано од сите аспекти, ама вака се побрзо некако се случуваат. Во едно нешто ти слушам дека го споделуваше дека од една страна нашето однесување треба да има некаква предвидливост, од друга страна не треба да биде премногу предвидливо заради тоа што тоа предвидливоста ми се појави во овој момент на однесувањето. Јас знам секогаш кога ќерка ми очекува да реагира на одреден начин, јас сум свесна за тоа, нели? Најчесто реагирам непредвидливо, за да можам да го земам вниманието, затоа што ако си навикнеш на одредена нели процедура, ритуал, кој што прави како прави, животот некако почнува да станува многу дол, знаеш, празен и дол. И нема никаква активност која што може да ги врати другите во контакт. Така да и кога постои провокација, окей, треба да ги провоцираме. Нашите деца не се затворени во стаклено звоно, па сега јас да не можам да се насмеам некогаш, ама тоа ги вади нив од комфорт зоната, нели, да ги соочи со мене, и окей да се соочуваат со мене многу повеќе, за да утре знаат дека имаат слободата да се соочат и со некој друг. Нели? Резилиентноста дома се создава. Така е, и треба така да ги потурнеме и треба да паднат и треба да ги оставиме да ги прават, ама ние треба да ги оставиме. И ние треба да ги поттикнеме да прават за да може да бидат посигурни во себе. Така е. Затоа и пак ќе речам во раниот детски развој треба да сме присутни, но на страна. Да. И да бидеме радосни, спокојни, малце понастрана. И тој простор треба да почне уште од најмали години. Значи, ние сме тука, ќе бидеме тука на дофат на раката на детето, но треба да се создава тој простор. Веќе одиме на при крај. Нешто што сакам за родителите, да речам повеќе за посебните, иако важи веќе за сите родители. Некако не можам да ги одвојам, затоа што секој дете си има своји поинаквости. Од аспектот на тоа дека се повеќе и повеќе деца имаат видливи потешкоти, дали во учењето, дали во говорот, диагностицирани, недиагностицирани. Она што јас го гледам како проблем, да речем, како предизвик, кој што многу ја отежнува работата е што родителите чекаат. Чекаат одреден период,
пак стереотипно на 4 на 5 вујко му прозборел, не прозборел и така натаму. Стравот од осуда, емоционалните состојби на тага, дека леле стварно ако ми каже некој дека тоа е така и дека тоа е така и сега готово светот ќе пропадне, сето ова јас го чувствувам и знам дека го чувствуваат, но знам дека и нема никаде да отидат. А психологот, како психолог, е едно од местата кои што нели се трга настрана. Јас лично го гледам сега како една убава точка од каде што треба да почнат. Независно дали они навистина има потешкотија детето или само они ја гледаат чисто сега. да се исконсултираат Значи, одењето на МКФ, нели на во Симпо, МКФ, било каде е навистина голем стрес. Затоа што таму веќе се соочуваш дека ти нешто не е во ред. Иако може би таму ќе речат, па знаете, дисфункционален или па може да се работи. Лично јас мислам дека и би сакала да ги поттикнам родителите, посебно на малите деца, зборам од 0 до 6. Да не чекаат, да видат дали е грешката во нив, зборам во наводници, затоа што тоа е најголемиот сега товар што го носат, дека грешката е во мене, детето ќе биде нешто што ќе биде, не знам што ќе биде, да почнат од тука. Да почнат од тоа дека ќе одиме сите заедно на психолог. Чисто, еве да позборуваме, да видиме кој каде се наоѓа со емоциите, со стравовите, не знам колку многу често они не ги комуницираат помеѓу се. Двајцата родители го гледаат детето, едниот вели, има проблем, нема проблем. Така. Сите се во различна состојба, капацитет. Но јас сега од она што државата го нуди како нема психолошка поддршка за родители со деца со посебни потреби. Не постои точка. Сакам да ги охрабрам да биде првото место, каде што ќе го почнат патот да видат дали тука треба да се прави нешто плюс или не треба можеби. Не дека нели психолозите ќе дадат некаква дијагноза, туку да се охрабрат за да го олеснат моментот на себе. Дека ние заедно треба да одиме негде подалеку или можеби можеме да бидеме се уште тука дека добро се чувствуваме, сме на исто. Некако сите вака да дојдат на исто. Мислам дека имав јас неколку случаи на родители кои што доаѓаат како ради себе, така и за нивното родителство. Често пати, многу ретко доаѓаат двајца, но супер е, нели, ако заедно одлучат да дојдат, чисто да се исчекираат, да проверат, да видат дали што ги загрижува точно, нели, пошто тука си во право, немаме ние толку многу време да седнеме и да разговараме за некои работи, животот не носи, тераме онака како што животот не носи, а стравовите некаде остануваат тука и не притискаат. Она што јас сметам, освен нели таа психолошка поддршка, е и каков тип на психолошка поддршка треба да се даде. Според мене најдобро е да се дава групна психолошка поддршка. Зошто? Заради тоа што секогаш кога другиот родител гледа во некое друго семејство, дека у суштина поминува низ лични. Значи, они се си ресурс еден на друг, поддршка огромна. Зошто група? И да бидат тоа по-специализирани, по-карактеристични за одредено, нели, тоа што велиш ти, одредена, ајде да кажам, или дијагноза, или како и да е определено. Дури и тие што се многу пати има родители кои што на многу места го однеле детето, ама не добивале никаков јасен одговор. Јасно. И тие родители најмногу страдаат. Затоа што нели не знаат точно што се случува, очекуваат премногу од лекарите, а лекарите викаат, како што типично викаат, со Господ напред. Мислам што е парадокс исто така. И во таа насока мислам дека тие и родителите кои што веќе имаат дете кои што се знае отприлика ништо поминува како поминува, групите за поддршка се најдобра опција. Затоа што специфичноста на самото прашање, развојната динамика, бара поинаков фокус. Значи, родителите стануваат значајни ресурси еден за друг и значајна поддршка. И индивидуално ти можеш да му донесеш, нели, во насока на тој нуклеусен
партнерски систем да ги поддржиш, да побараат, но јас лично би почнала со индивидуално, тоест работа во пара, а би продолжила во групи за поддршка. Се согласувам. И мислам дека групите за поддршка треба да се, мислам, општествено, системски да се поддржат тие групи за поддршка. Еве на ниво на локални заедници. Ние многу пати зборуваме апропо тоа дека психолошката поддршка не е достапна до тој степен, нели? Како што нели сепак ти мора да си, нели, ова е се приватна пракса, мора да ја платиш таа приватна пракса, не сите се мокни да го обезбедат тоа, значи други прашања се нели излегуваат како битни. Еве во ситуација со семејствата кои што посвоиле. И со така, значи некако повеќе ќе те разбере човек кој што поминал низ тој процес и процедура. Битен е тој, со се слагам што го донесе. Значи сметам дека треба да се љубопитни, да прашаат, да видат, да се информираат. Често пати имаат блокада, затоа што ние сите сме дел од тоа културно поднебје. Ајбе ќе помине, ќе видиме, се ќе се промени, а оно поминале годините и чисто не се прави некој чек, нели проверка на сето тоа што се случува. At least, значи барем ти како се осеќаш во однос на тоа. Пошто многу од работите па и се пренагласени. Пошто имајќи анксиозни родители, па знаеш онака требат орис, знаеш онака и сметаат дека некои работи дури ги скалираат на некоја и ги пренагласуваат, хиперболизираат. Па им тука треба поддршка за да ги малку изнормализираат, нели, нивните очекувања. Од друга страна, светам дека психолозите, ако работат со одредена популација, мора да имаат поспецифични знаења. Да, дефинитивно. Например, јас искрено не работам толку со родители, работам со родители, не работам со деца кои што имаат некоја неуротипична, нели, развојност. И со родителите сум ограничена. И тоа им го кажувам на почеток. Значи, зависно од тоа каква потреба они имаат. Значи, ако јас работам со родителот на да се најде заедничко тло за поддршка, то се до тој момент. Ако не работам со родителот, како да го поддржат толку своето дете во неговиот развој, пошто и тоа е еден многу битен аспект. Тоа ја го прав. Ете така. Да, јас размислував на тој прво само психолошки момент да се ослободат, дека треба да се бара решение, решението е на друга страна или да отвориме само уште еден мал каде што нема да се навлегува на поинаквоста на детето, него чисто да дури да е еден родител. Зборам кога гледаат дека има дете со попречен или па со некаква поинаквост. Јас го велам поинаквост. Нешто затоа што они се заглавени, не е исто како другите, не е исто како другите и он е временски, само поради временскиот период. Од ран детски развој, кој што е навистина многу важен и многу родители затоа што не се чувствуваат, се само обвинуваат, се несигурни, не можат со партнерот да дојдат на исто. Просто да дадам само дека постои и психологот. Психологот е место каде што може да се тргне работата, да кини се работата негдека, отколку да се чека. Јас би додала дека и дури пренатално, дури во моменти на планирање на родителска заедница, дека треба да се пристапи на психолог. Дефинитивно. Многу различни ставови носиме за работите, стравови кои што не се распакувани се знаеме како партнери, не се знаеме кои се нашите доживувања или нашите матрици во кои што ние сме, кои се активираат, нели, како викаат, се менува динамиката на парот која ќе има дете веќе. И тоа е многу битна работа за било која поддршка. Значи, сметам дека младите треба да пристапат кон таа психолошка поддршка, дури во пренаталниот развој на детето. Нели, дури таа пренатална психолошка поддршка е битна, постнатално со постнаталните депресивни растројства кои што тотално невидливо поминуваат кај жените, затоа што и тоа исто е една пандемија, нели, која што е толку невидлива. Па после изборуваме и за развојот, очекувањата и развојот на детето, нели, после понатаму како. Значи, мора да се стабилизира тој, да се граундира
тоа е искуство како личност, како родител, за да можеме после поинаку да ги гледаме тие работи. Да. Затоа што се случува? Детето често е компензација на односот кој што можеби не профункционира. Многу од децата се појавуваат токму во момент на партнерскиот однос, кога односот можеби треба да се раздвои. Пандемијата на бракоразводни постапки, нели? Во многу земји тоа е некако во подем. Луѓето веќе не можат да коегзистираат еден со друг, а продолжуваат да се грижат за своето дете, што од друга страна ја менува динамиката на тие семејни заедници, како да се функционира, како да се биде родител во таква подвоеност, нели? Како да се оствари таа конекција и врска. Значи има многу аспекти каде што би можел да се вклучи таа психолошка поддршка. И не треба да се чека, дефинитивно. Не треба да се чека и не сме луди ако одиме на психолог. Не сме дури нормални. Дури да се провери нешто од типот на вчера мојот дечко кажа нешто за децата што мене многу ме заболе. Знаеш, у смисла, слушнав реченица поврзана со децата, ја вака нема да се понашам што ова видео, ова, што и да е, што мене многу ме заболе. Еве, дури до такви некои микро моменти, или ќе кажам микроагресивни моменти, треба да се отиде и да се провери зошто тебе тоа толку многу те повреди. Да. Ако не, мислам, и треба да влезеш во заедница партнерска, што значи тоа? И во суштина колку ние ќе вложиме на почетокот на нашата врска. Значи кај нас стихино влегуваш во брак и стихино одиш се сопнуваш, паѓаш, стани, падни, стани, ова оди, ова не оди, наместо да се почне од негде чекај маце. Границите и стандардите кои се, дали ќе се менуваме? Ќе се менуваме секако. Ама тие некои базични работи за себе, колку што можеш да ги имаш во моментот, и сосема е поинаку кога некој од друга страна ќе дојде. Поинаку е тие кога е поинаку кога ќе ти дојде и ќе ти рече, види, дали вистина ти ова го чувствуваш, го сакаш. Ако е тоа така, тогаш јас ќе ти помогнам дека да. Тереј и биди тука и стои до тоа и ќе видиш твојата околина, нели, колку го прифаќа, не го прифаќа и колку има капацитет од другата страна. Не може само потенцијалите да ги гледаме во другите, а капацитетот, нели, колку е сега во моментот реалноста. Да, и тоа многу добро го донесе. Ние во многу работи сме стихини. Да. Како и избираме и партнери, некако се одлучуваме на битни одлуки, нели, во животот, забораваме уствари колку сето тоа ќе не промени и колку ќе ни влијае. Јас се сеќавам, нели, пошто јас бевме вклучени со партнерот во процес на посвојување, додека да стигне тој момент, ние моравме да поминеме низ многу други процедури во кои што се соочувавме директно со криза на партнерскиот однос. И од таа криза излеговме многу побогати, станавме многу подобри луѓе, нели, за да можеме да им го обезбедиме на децата ова што сега им го даваме. За да нема момент на тато ми кажа, а ти не ми кажува bad cup, good cup, за да нема моментот на мои се децата, не твои се децата. Сакам да кажам, таа common ground кој што се гради во парот е многу битна за децата после да се осеќаат сигурни. Тоа е контейнерот на нивните развојни, нели, динамики понатаму. Да. Ако ти ги користиш децата да си докажуваш кој каков човек е, нели, жално е сето тоа. Жално е што излегува на крајот од целата таа, нели, целиот тој муабет, но сакам да кажам, треба да спремни влегуваме, нели, подготвени, созреани влегуваме во тие битни улоги. Или пак кога ќе се случат кризи, знаеме како да ги надминеме тие кризи. Да, имаме план, имаме стратегија како да знаеме, седнем. се осеќаме сигурно. Јас тоа викам, јас имам најголема доверба во мојот партнер. Ако ти не го кажеш тоа за децата, ако ги оставаш децата и ти викаш, абе овој, кој знае што ќе направи сега? Тогаш, нели, се поставува прашањето, каде е довербата? Да. А за да стекнеш доверба, некојаш треба и да работиш на неа. Не сите доаѓаме со верувам, не верувам. Мора да го развиеш тој капацитет во реален партнерски однос со човекот со кој што, нели, планирате да имате семејство, биете родители, што е да планирате да правите. Да, значи се на се на психолог за поддршка уште од најранни моменти во влегување во брак или станување на родител.
Јас дефинитивно од моето искуство, камо среќа да можев тогаш на психолошката поддршка уште порано да ми дојде во мојата реалност, мислам дека многу побрзо и полесно ќе одеа некои работи, немаше да изгубам толку време. Мислам дека во тој ран детски развој, кога навистина мозокот е уште пластичен, дека можеби ќе можев да направам уште повеќе, но сега доаѓам јас од една свесност каде што многу повеќе знам, да речам, од повеќето родители во однос на тоа како работи мозокот, како функционира, што треба се прави така натаму, па сега само јас и се проверувам. Така е. Но затоа велам, што поскоро тоа подобро. Што поскоро тоа подобро. Како оди светов и како оди системов кој што не ни помага, значи не ни помага, просто не можеме да очекуваме дека системски ние ќе дојдеме и дека ќе дојде еден ден каде ќе биде полесно. Јас мислам дека ќе биде само потешко и потешко со сето ова што се случува и треба да застанеме и да речеме чекај кој е времето за мене, за семејството, сите воопшто и тука се и децата во таа нели систем, во тој систем. Така да на сите родители, значи, баш им викам, ајде, значи, и да знаат да си ја побарат поддршката, и да знаат да примат поддршка. Да, значи, тоа е улала, знаеш, зависи како се дава поддршката, нели многу пати и ние родител со родител сме многу критични едни кон други. Например, многу повеќе ги истакнуваме во разговор со некој кој што има потреба, повеќе ги истакнуваме работите кои што функционираат, нели, за други, а другиот се осеќа многу незгодно и неубаво, нели, кога зборува и бара помош, а ние кажуваме колку работите супер функционираат кај нашо, нели, кога немаме некаков реален однос кон работите, значи ние родител со родител треба да знаеме како комуницираме кога станува збор за некои моменти во кои што ни е потребна поддршка. Зошто не се осудуваме да побараме, оти ќе бидеме осудени. Да. Тоа е искуството за жал. Значи треба да креираме позитивни искуства. Во смисла да не се правиме најпаметни, не се правиме експерти за се, бидеме во контакт со нашата граница, тоа јас навистина можам да ти слушам, ама стварно не знам што да ти кажам во овој момент, да потикнеме на разговор што е она што ти би можела да направиш, дали си размислувала, чисто да го слушаме родителот. Да, точно, дефинитивно да не знам. Така. Е една реченица и е цела реченица и не е исто една цела реченица. Така. За која што ние, значи никако сега мене ми прашале, ја морам се да кажам, морам јас да најдам одговори, да најдам и да им го средам семејството или детето или било што. Не. Така е. Колку сме само curious, поотворени да разбереме, толку полесно ќе ми биде на сите, дури на тие кои што сакаме да помогнеме. Така да, родителите дефинитивно се една најголема поддршка, но психолозите се тука некаде стојат во овој простор, каде што јас мислам дека е неискористен ресурс за голем број на родители и треба да си дадат на себе си простор и да побараат поддршка и помош. Муаветов нема крај. Нема крај. Супер го заврши Муаветов, го привршуваме Муаветов, така да би останала со тебе во однос на тој дел дека у суштина треба да сме присутни за да разбереме или љубопитни да разбереме. Да. Ти благодарам многу. Се надевам дека пак имаме шанса, ама така некаде во некоја потесна во нешто што можеме повеќе некако попрактично да им помогнеме родителите, некако сите овие емисии со овие гости кои што доаѓаат има многу широки теми и многу убави теми за кои што сакам и попрецизно да зборуваме, затоа што не се зборува за сето ова или така е некако скриено помеѓу вести и турската серија дека некој од невладините или некој од психолозите направил нешто убаво, така е пикнато без везе, да не стигнува просто нити до родителите, не стигнува до нивната свесност. Да малце вака, нели, како вестите што прават, така и ние ќе треба да правиме, да труеме малце. Да малце биде тука некаде. Да биде поприсутно, за да почне веќе да биде, може би и тоа е нешто. Веќе да станува дека може и тоа може да се случи, дека тоа ми е опција, да стане веќе опција, не само да преовладува, мора си ненормален да одиш на психолог. Фала ти, драга моја. Фала и на тебе. Драги мои,
ви благодарам што бевте нели тука и се гледаме следната емисија, но од ова сето што го земавте, дајте си малце простор за себе, бидете храбри и бидете во љубов со себе и затоа дадете си простор и да побарате поддршка и помош. Чао!